Вчера, доцна во вечерта, УСС, значи, пушта допис, објавува на социјалните мрежи дека се откажува утрешниот настан на ПМФ затоа што немало доволно простор да ги собере сите студенти. На ПМФ има повеќе од доволно простор да собере секој еден кој што сака да оди да запали свеќа. Можеше да се направи ред, можеше да се направи со редари редица, која што мирно еден по еден ќе палеше свеќа. Но некој очајно се обидува да го спречи мирното изразување на почит и револт на граѓаните поради трагедијата која што се случи во Кочани. Ја овие деца кои што ги гледав и вчера во Скопје, илјадници на плоштадот, покажаа таква една неверојатна почит и култура, просто неверојатно. Значи, имаме со што да се гордее оваа држава. А можеме да се гордееме само со тие деца. Затоа што тие деца не се испрљани, никогаш не биле во политички партии, не биле на извршни функции во државата. Значи, тие деца останале чисти и не станале дел од системот против кој што се борат. И денес се обидува да го растурат тој мирен собир со такви фејк објави, но на ПМФ се собраа студенти, повозрасни граѓани, така натака, и одржаа собир, оддадоа почит. Мирен, достоинствен, како што треба.